Македонскиот популарен поп пејач Владко Лозановски Лозано на почетокот на овој месец ја промовираше својата нова песна насловена «Не те вадам од памет», која за кратко време откако беше објавена достигна гледаност од 200.000, со што во тие денови се искачи на првото место на трендинг. Како да те чувствувам? Не вадам од памет премиерно беше изведена на концертот на Лозано, кој го одржа на 2 август на стадионот Билјанини извори во Охрид, каде присутната публика во еден глас ги пееше сите негови хитови. Сите негови предходни хитови, како композитори се потпишуваат братско-сестринскиот тим Лазар и Магдалина Цветковски. Режисер на овој видеозапис е Данијел Јовевски. Моделот кој се појавува во спотот е Мартина Михајловска, а за стајлингот се погрижија битолчанецот Андреј Папас и Александра Гатовска. Во продолжение уживајте во дел од «Не те вадам од памет».